Си систем. Македонски јазик. Меѓународен систем на мерни единици. Македонски јазик. Секунда. Секунда. Минута. Минута. Сат. Час. Дан. Ден. Седмица. Седмица. Месец. Месец. Година. Година. Деценија. Деценија. Век. Век. Милениј. Милениум. Милиметар. Милиметар. Центиметар. Сантиметар. Метар. Метар. Километар. Километар. Квадратни метар. Квадратен метар. Грам. Грам. Килограм. Килограм. Тона. Тона. Литар. Литар. Хектар. Хектар. Децибел. Децибел. Херц. Херц. Калорија. Калорија. Джул. Джул. Волт. Волт. Ампер. Ампер. Ват. Ват. Целзиев степен. Целзиусов степен. Келвин. Келвин. Степен. Степен. Мол. Мол. Кандела. Кандела. Не заборавите да се претплатите на наш канал. Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал.